Почитувани учесници на воената вежба, добар ден. Најпрво сакам да ги поздравам министерот за одбрана Република Македонија, госпоѓата Радмила Шекеринска, амбасадорот на Соединетите Американски Држави, Џес Бејли, високите претставници на Армијата Република Македонија, на Министерството за одбрана, на Министерството за внатрешни работи и сите присутни граѓани кои се наоѓаат пред ова убаво место, затворениот Пиротски базен. Особена чест и задоволство ми претставува што денеска градот Куманово и јас како градоначалник сме домаќини на оваа голема и значајна приредба. Значаен настан за наш град. Денешниот настан е дел од програмата за вежбата на Армијата на Република Македонија и Вооружените сили на Соединетите Американски Држави, Драгон Гардијан, и се одржува за прв пат пред жителите на најголемата општина во Република Македонија. Целта на вежбата е зајакнување на соработката помеѓу двете држави, унапредување на взаемното разбирање и доверба, како и размена на искуства. Куманово е град првоборец. Град кој во минатото се бореше против фашизмот за извојување на својата слобода. Учество на борбеното Куманово во тој историски период е од големо и особено значење. Тоа е нешто што и денес не поттикнува да истраеме во напорите за зачувување на мирот, за одржување на праведно и современо општество, општество како што заслужуваат граѓаните. Куманово е град на различноста, мултиетнички град во кој успешно е создадено и функционира граѓанското општество. Соживот и почитување секојдневно се одржуваат и претставуваат темел за понатамошен, уште поуспешен развој на овој град. Инклузијата на граѓаните за креирање на значајни општествени одлуки било секогаш на прво место, како во минатото, така и денес, и преку овој настан го покажуваме тоа. Со претставување дел од активностите на Армијата на Република Македонија и Соединетите Американски Држави и нивен непосреден контакт со изложените возила, граѓаните на овој град ќе можат поблиску да се запознаат со значењето на оваа вежба и суштината на самиот интегративен процес. Затоа широко ги отвориме вратите за нашите пријатели, сојузници кон патот до НАТО алијансата, пат по кој треба цврсто да се движиме и со сигурни чекори да стигнеме до зацртаната цел. Ви посакувам да се чувствувате пријатно во нашиот град и да продолжиме да ги градиме пријателските односи, со што сите заедно ќе придонесеме за побрзо членство на Република Македонија во НАТО и Европската Унија. Ви благодарам за вниманието.